Најголемите градови со најниски можности за здравствена заштита во државата, што јасно ја отсликува состојбата во овој исклучително значаен сегмент во градот на оризот. На Кочани друштво му прави Кичево, кое исто така во незавидна положба. Виница, иако е на само десетина километри од Кочани, во рамки на помалите градови е меѓу најдобро стоичките заедно со Делчево. Познавачите на состојбите во оваа сфера велат дека таквата позиционираност не е случајна и е одраз на локалните политики низ годините наназад. Инаку, рангирањето на здравствените центри во земјава според степенот на здравствена заштита на нивните жители покажува дека највисоки можности за здравствена заштита имаат жителите на главниот град Скопје, а најмали можности за соодветна здравствена заштита имаат жителите на Крушево. Присутни се огромни разлики во можностите, особено степенот на здравствена заштита што може да ја добијат жителите на 30-те поголеми и помали градови во земјава. Покрај Скопје, на врвот на листата се Битола и Штип, додека на дното покрај Крушево се и Македонски Брод, Валандово и Крива Паланка. Истражувањето, кое вклучува 22 индикатори, ги зема во предвид човечките и просторните медицински капацитети што им стојат на располагање на жителите на овие региони, како што се болници, здравствени домови, служби за заштита на жени, предшколски и школски деца, лекарски, специјалистички и друг здравствен кадар, но и општата и стапката на смртност на доенчињата.